И викендов продолжи црната ковид статистика во земјата, покажува последната анализа на здравствените власти. За два дена се регистрира 1941 нов случај и 49 починати пациенти. Најголемиот дел од новозаразените и понатаму се во Скопје. Додека во Велес продолжува критичната епидемиолошка слика. Во саботата беа регистрирани 44 новозаразени, додека вчера 40 нови случаи. Заклучно со вчерашната статистика, од почетокот на пандемијата во Велес и Велешко заболеле вкупно 4020 лица, а бројот на активни случаи се искачи на 479. Ковид центрите во болницата брзо се полнат, а и двајца пациенти од Велес викендов ја изгубија битката со вирусот, со што бројката на починати се искачи на 123.